Поштувано публико на телевизија Сонце, во вечерашнава емисија ќе ви представам еден гостин кој на овој екран често бил присутен, но вечерва го поканив овде со повод. Имено да ве подсетам со мојот и ваш пријател, мојот колега Томислав Кежаровски, разговарав на 5 март оваа година, во раната пролет, затоа што тогаш тој беше во жижата на јавноста поради тоа што му истече и затворската казна и кучниот притвор и така натаму. И тогаш разговаравме за оној период што го помина во затворот и она што беше искуство таму. Вечерва го поканив повторно овде затоа што помина доста време и се случија многу настани, па заедно со него ќе ги разгледаме и ќе се потрудиме да го задржиме вашето внимание. Кежаровски, добро вечер и добро дојде во мојата емисија повторно. Добро вечер и благодарам за поканата. Јас и тогаш и сега повторно ти речам, отворен сум за како било со работа. Точно така. Кежаровски, каде си денес, што работиш, со што си преокупиран? Па, официјално не сум подпредседател на Сдруженијето на новинари на Македонија, дел од активностите, да ги изведувам тама, доколку има потреба се разбира. Се обидов да зачекувам во невладиниот сектор, па ќе видиме како ќе се одвиваат работите. Значи, еве, накратко, неколку мина направивме Центар за истражувачко новинарство 3 мај од Скопје. Тоа е некоја невладина организација што има амбиции да прерасне во Центар за вистинско истражувачко новинарство, или? Па да, амбициите се големи, меѓутоа кај нас работите одат така како што одат. Без условно странска инвестиција многу тешко да ќе можете не да функционирате, ајде, нормално да функционирате, не нешто повеќе. Се обидов на неколку места, меѓутоа не успеав да добијам грантови. Па со Господ нафт, така? Да, нема за во секој случај не се откажувам од намерата, од она замислата што и како треба да се развиват во таа насока. Изминативе две години, еве, уште малку ќе истечат, беа бурни за Македонија. Се случија многу турбулентни настани. И се обидов да направам една аналитика и разбрав дека ти си иницијалната каписта на сите овие процеси. Не знам дали е тоа точно, па вака ќе почнеме. Кога беше ти притворен и обвинет и однесен пред обвинител и процес во судот? Кога беше тоа? На 28 мај 2013 година, по негде 10 минути пред 6 часот, полицијата влезе во нашиот дом. Да, но подоцна следеше еден период на притвор, па обвинителен акт, па судење, и знам дека имаше граѓански протести и Јасум Кежаровски имаше протести по улиците. Дали тоа беше иницијалната каписта, зашто знам дека следствено после тие протести за притворањето на Кежаровски се појавија студентскиот пленум, па средошколскиот пленум, па потоа следеа бомбите, па шарената револуција. Дали тие беше иницијалната каписта? Ако ги тргнеме настрана политичките случувања што беа, да речам, пред тој датум 28 мај 2013 година, тоа беа само движење во што го организираше Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, отпорот. После 28 мај настапува тоа граѓанско движење, тие граѓански условно не мини што се случува во Македонија, а тоа се следствено после моето притворење имате протестот на новинари во неколку наврати пред судот, следуваат средношколските протести, студентскиот пленум, шарената револуција и така натаму. Затоа многу мина.
одактуелните структури во власта смета дека Кежаровски е поводот за се што им се случува. Затоа и предпоставувам, доколку се обидете да барате објаснување, некој кај нив името и презимето не идуваат на отпор. Токму заради мене колега од еден помлад колега доби отказ од телевизијата кога се обидел во неговата програма да ме повика на интервју. Собственикот на телевизијата му дал отказ, а? Веднаш му дал отказ, кој инаку до неодамна беше во коалиција со владеачките структури. А сега да ги подсетиме гледачиве, кога и каде се одржа оној состанок за кој малкумина знаат на врниот менеджмент на Нова Македонија, на кој присуствували собственикот на Нова Македонија, најбогатиот човек во Република Македонија, Минчо Јорданов, на кој ти презентираше нешто? Што презентираше таму? Не, тоа е состанок во рамките на Весникот, значи на тој состанок се презентирани наодите што успеав да ги најдам неколку дена после. Ајде да разграничим едно. Значи јас тие наоди ги презентирав пред собственикот на Весникот, пред директорот, пред главниот уредник и заменикот главен уредник, но тоа не, јас не ги презентирав пред најбогатиот македонец, како што велите. Да ги разграничиме работа. Не, јас тоа го кажав за да знаат гледачите за кого станува збор. Господинот Минчо Јорданов беше западна со целата ситуација и не можам да речам нешто што навистина не било и не беше дадено ниту било каква забрана за презентирање на докази. Беше договорено да се презентира се што е најдено, нормално да нема спекулации. Колку овој продолжение успеа ти да презентираш од оние докази што ги пронајде? Од отприлика 8 мои наоди, за кои што сум сигурен дека постојат во целиот тој случај, јас успеав да напишам само две. Првото е... Бе објавени тие? Да, тие се објавени. А зашто третото и четвртото и петото не се објавија? Зошто не се објавија? Јас после тоа имав прилика да бидам на една пресконференција на Социјалдемократскиот сојуз при презентирањето на тие... Бомбите, да. Едната од нив се однесуваше на случајот Младенов, доколку внимателно ме слушате тама, разговорот помеѓу тогашниот помошник министер за внатрешни работи и тогашната министерка за внатрешни работи, многу работи ќе ви станат јасни колку. Значи, почитувани гледачи, ако сте во можност, преслушате ја таа бомба од опозицијата за која што Кежаровски кажа. Што можеш да кажеш? Таму децетно е наведено. Дека? Во тој разговор. Не знаеме што све има против нас, што да правиме. Мора нешто да најдеме. Во тој контекст, сега јас парафразирам. Истушите го тој разговор и ќе ви биде... И тогаш тргна акцијата против Томислав Кежаровски? Па не знам кога е тргната акцијата. Акцијата против Томислав Кежаровски, според моите сознание, многу порано тргната. Значи, да не бидеме... Тоа е може би чашата, тоа е прелевањето на чашата. Она капка што ја прелеа чашата, а? Да. Инаку, во еден документ кој што го презентираа повторно на пресконференција на опозицијата, јас сум го, мислам, првите 10 на најприслушувани во државата. Барем, согледувајте го горедослед, од кој се на списокот, јас сум во првите 10. Предпоставувам, нека има и друго. Инаку, кодното има. Од 2008 година за Томислав Кежаровски, за негово аудио и видео следење, е тројна закана. Предпоставувам дека е тројна закана. Закана ми е, меѓутоа има пред закана, има три. Што тоа значи? Само авторот на името знае. И дали таа сообраќајка на Младенов беше поводот, а не случајот Ореше и заштитениот сведок за твоето апсење? Ореше е нешто што они го чувале, може би, како некој резервен вариант. Меѓутоа, тоа е нешто станато во многу порано, во 2008 година. Дури и пред 2008 година имав текстови кои што ја разбудичка
целата работа, речеме, околу владењето на структурите, на полицијско-судските и обвинителските структури. Така? Во Македонија. Во 2008 година одешем станува малку поинтересно. Значи, се се тоа, основно, можни, нели, сценарија кога да. Кога ќе се действува против мене. Ако имало нешто, ти може ли, нели, после, во 2008, после објавувањето на текстовите. Меѓутоа, случајот Младенов е дефинитивно последната, предпоставувам, црвена линија, што сум ја зачекорил, и тука се засегнати многу структури. Мислам сега тоа се моите предпоставки, затоа што првиот текст се што го објави во вестникот Нова Македонија, се тие фамозни белешки од фискалните, од патарините, преку кои ние го утврдивме таймингот на движење на колегата, да, на колегата Никола Младенов. Вториот текст е за кој што ниту некој демантираше, а во телефонскиот разговор веќе за кој што ви споменав се точно се наведени фактите, дека јас сум го погодил. Не сум го погодил, него. Информациите ми се точни, затоа дека станува збор за премногу неискусен истражен судија кој што безмалку не ни бил на местото на настанот каде што е возилото на колегата Младенов. И од тука стануваат многу недоразбирања и многу пропусти во делот на истрагата. Дали е тоа намерно или не, тоа ќе покаже. А тој судија го потпишал наодот од истрагата? Да. И обвинителството го прифати, е? Знаете како ја бев изненаден? И тоа при едно гостување моје на Алсат, кај колегата Зикири во емисија, за прв пат се соочив со едно интервју што тоа го видов, ја додека бил во притвор, го видов на слика. Меѓутоа, при гостувањето на телевизија Алсат го видов, ми беше презентирано тоа интервју. Инаку станува збор за пресконференција, на која што се присутни сегашниот јавен обвинител Марко Зверлевски, обвинителката Гешковска, која што е на Скопското обвинителство. Да. Присутни се кој друг, председателот на Скопска единица. Панчевски. Присутна е Гордана Јанкуловска и, не знам, петмина се присутни, на кој што е презентирано околу случајот Никола Младенов. На новинарско прашање, што се случило, каде се, дали тие фискалните од патарините, Марко Зверлевски е обвинителот, како недоветен, како се испонасмеа, и вели, прашајте во новинарот, тој ги измислил. Дали се ги измислил или не, ќе покаже времето. Меѓутоа го уверувам, дека станува збор, на таа пресконференција станува збор за прикривање на докази, на клучни докази. За кој што? Ако се вратам малку од кривичното право пред 40 години што го изучував, прикривањето докази е кривично дело. Има институции. Има институции што тоа ќе го кажат. Значи, ниту вие, ниту јас како правник, исто не сме релевантни да дискутираме на таа, како правници можеме да дискутираме, меѓутоа, со оглед на специфичноста на случајот, има институции кои што ќе утврдат. Дали на споменатата пресконференција има сторено кривично дело или нема? Дали има прикривање или нема? Добро. Познато е какво беше твоето апсење кога полицијата дојде во сета борбена подготвеност да те апси. Како твоите членови на семејството го доживеа твоето апсење? Се сеќаваат ли уште на тоа траурно утро? Како се сетјава тоа, тоа се врежа во нашата подсвест и тоа не верувам дека некој пат ќе успееме наспроти нашите настојувања да го избришеме. Да го избришете, а? Значи, нам времето предпоставувам и на многу умина им се подели, после таков бурен настан, им се поделило времето. Се кажа, животот до тоа и животот после тоа, а? Па нам ни се подели до апсењето, до притворот и после притворот. И сега, до апсењето и после апсењето, така го делиме дома времето.
значи за се што се случило, тоа ни е некако како ориентир за временски ориентир, аха, да речем. И сега кога сакаме да се подсетиме за некој настан, кога тоа беше пред апсењето или после апсењето? Токму така. Тоа беше додека беше у затвор или тоа беше пред додеше у затвор или тоа беше од кога се пушти и така натаму. Знаете како си поиграа со човечки судби? Си поиграа и си поигруваа со човечки судби. Тоа е она за што ти се залагам. Никому повеќе да не му падне на памет да си поигрува така. Да, ако има сторено кривично дело. Знаете што е во суштина причината за определувањето мерка притвор? Една од причините. Јас се обирав во светската литература да најдам барем нешто приближно. А тоа е дека Томислав Кешаровски ги менува телефоните, ги менувал работните до сега, неколку пати ги сменил работните места, следствено на тоа сменил и повеќе телефонски броеви, и од тие причини сметаме дека ако биде на слобода, нема да ни биде достапен. Јас се обидов во многу учебници по право да најдам дека некој... Тоа може да биде основ за притвор, а? Да. За жал не успеав. До сега не успеав. Меѓутоа не се откажува. Може би некаде во Зимбабве постои такво нешто. Значи, тоа беше барањето на барањето на обвинителката, која што сега, заради незината стручност, е преименувана во специален јавен обвинител. Тоа беше и услов истражната судика, која што премногу добро ме познава. Да? Да ми определи мерка притвор. Меѓутоа, јас пак ти речам, нити сум завршил со случајот Младенов, нити сум завршил со Орешо, нити сум завршил со тоа. Сеќа се појави. Случајот Орешо си тегне и финансов криминал. Да се разбереме. Оставете го тоа што ни направија пропуст со заштитениот сведок или загрозен или како и да е. Тоа е едно. А кога мислиш дека ќе се отворат тие процеси? Треба време да помине, да созреат услови? Не, мене, едноставно работам на прибирањето на докази. Ништо нема да остане на случајност. Ниту тоа. Знаете како јас кога влегов во канцеларијата на истражниот судија, ја бев, што веди господинот Амри, барам 105%. Не 102,5%, него 105%, сигурен дека ќе одам во притвор. И му го кажа тоа на судијата? Да. Како реагираш он? Не знам како да речам. Значи, јас, кај мене има, тоа ќе биде објавено и во книгата. Зошто, нели? Зошто јас бев сигурен дека ќе одам во притвор. Премногу случајности се случи тој ден. Зошто овој истражен судија, зошто овој обвинител, зошто овој... Премногу случајности има. Се сеќавам на еден претходен јавен обвинител Прчески од Битола. Кога тој ја напушти таа функција, рече, јас бев последната будала во оваа држава. Дали неговите наследници се чувствуваат како такви? Па не знам да ви кажам право дали се чувствуваат и како се чувствуваат. Меѓутоа, за ниту, јас не можам да го оправдам тоа, дека да, до сега сум бил вака и сега јас, значи, доколку го почувствувам првиот притиск да работам по инструкции, а сум поставен на позиција за да заштитувам, не да заштитувам, да го заштитувам, нели, јавното добро, да бидам на страна на државата. Ама не сум поставен да уништувам човечки животи заради нечи интереси. Нема оправдување. Добро, познато е тоа како се дефинира кога некои уништуваат човечки животи за некои приватни интереси. Се сеќавам дека кога... Само да ви укажам на податок. Да чујам. И гледачите да чујат. Во телефонските разговори, кои што беа презентирани од страна на обвинителството, на нашето судење, за случајот ликвидација, случајно
се протнува телефонски разговор за кој што се крена премногу бура во текот на судењето, тоа е затворена седница за јавност, станува збор за телефонски разговор помеѓу тогашниот прв обвинител во државата, господин Швърговски, со еден од обвинетите, инаку обвинител од Белешкиот суд. Содржината на разговорот, јас во овој момент не би сакал да ја презентирам, се додека не се уверен за тоа дали... Е веродостојна? Не, веродостојна, сите потврдија тоа. Се крена бура, знаете, во тој случај обвинителот рипна и не сакаше да биде. Сакаше да биде изземен тој телефонски разговор. Адвокатите побара, без разлика што и да има на лентата, да биде пуштена. Тој телефонски разговор и уште еден телефонски разговор помеѓу еден од обвинетите, кој што на најлюбезен начин бара правна помош од адвокатот Скопје, многу, на најсликовит начин ја опишуваат врската, криминалната структура во судовите. Во моментот. Во едниот телефонски разговор децидно се укажува на тоа дека председателот на тој суд зема 7000 евра, тој судија со име и презиме зема 5000 евра, тој судија зема 5000 евра плюс некоја си, не знам каква, добит. Во вториот телефонски разговор, каде што се слуша гласот на господинот Швърговски, можете да го препознаете влијанието, кое што и нему му било правено, па и тој го прави. Тоа значи дека луѓето не можат да одолеат на пристојните понуди, а? Не знам да ви кажам право тоа, со... Јас знам дали можам јас лично да одолеам или да не одолеам, а дали тие можат да одолеат, не знам. А се сеќавам добро, а и гледачите, веројатно, дека почетокот на судскиот процес во македонската демократска јавност и пошироко беше пречекан со големи протести и негодувања. Имаше ли тој притисок, некое влијание врз одлуката на судот? Јас искрено не верувам. Не, а? Не верувам затоа што убеден сум. Да не речем, можам во моментот да подкрепам со доказ, меѓутоа убеден сум дека многу работи говорат во насока на тоа дека пресудата е напишена многу пред денот на нејзиното изрекување. Исто како што и повеќе случаи се така заврша. Значи, тоа не е ниту прв, ниту единствен случај во овој изминат период, каде што пресудата е веќе однапред напишена. А јас веќе, како ќе прашате како знае, во јуни месец 2013 година, чинам дека беше пред моето прво продолжување на мерката, нели после 28 дена до 30 имате продолжување на мерка пред да истече продолжување, непосредно пред да го добијам првото продолжување на мерката притвор, господинот Марко Зврлецки во интервју за Дневен вестник, за чудно чудо ја погоди висината на мојата казна. Дека најмалку е 4 години и дека би можел да бидам осуден на 4,5 години. Во јуни. А пресудата беше во октомври. Значи, или е напишана тогаш, или господин Зврлецки има такви афинитети за погаѓање да не би морал од кладилница да иде, не би морал да работи. Како обвинето, току би можел да седи и да прогнозира, да ги погодува сите овие резултати. Премаку кажа дека формално си подпредседател на Сдруженијето на новинари на Македонија. Формално, официално? Да, официално. Какви се твоите односи со ЗНМ денес? Изворедни. Изворедни. Да. Познато е дека во 2014 беше објавено дека Дуња Мијатович, ова од ОПСЕ, изјави дека за тебе и твоето семејство од фондовите на ОПСЕ се обезбедени некои средства за да можете нормално да функционирате како семејство поради тоа што беше и
раскина твојот работен однос во Нова Македонија, останавте без приходи, се реализира тоа? Се реализира дел, да. Тоа е, знаете како, и таму наидов на пречка. Од кој вид? Дури смешно е, човек, знаете како, може би несватливо е ова што ти го изговорам сега. Да речем, каде им оди паметот на луѓето? Мислам, до каде се им оди паметот? Сега ова е пак во дело на ова 100% непотворно. Меѓутоа, делот од структурите во Македонија, државните институции се обидува да го запрат тој проект, за да не може докре да биде реализиран или да биде реализиран онака како што беше предвидено. Ќе речете зашто? Затоа што Македонија, да не заборавиме, има свој владин представник во институцијата ОПСЕ. Да. Со седиште во Виена. Значи, тие вршејќи таков притисок се обидува и тоа да го спречат. Успеа ли? Па чинам нека делно, да, успеа. Што беше пресудно Кежаровски после подолг престој во затворот одеднаш да се сменат работите и обвиненијата да бидат повлечени и повторно да биде слободен граѓанин? Обвиненијата никој пат не се повлечени. Да, меѓутоа затворот беше заменен со куќен притвор. Не е така. Предпоставувам имате или да, поинаква информација. Значи никој пат обвиненијата не беше повлечено, никој пат тоа не беше заменето со куќен притвор. Туку? Туку. После мерката притвор имав ублажување, да речем, на таа мерка во куќен притвор. Значи да не забораваме дека и тоа е мерка. Малку за да поблага. Поблага, да, меѓутоа во мојот случај беше многу потешка. И на крајот после одлуката на апелација за намалувањето на висината на казната, веднаш бил спроведен на издржување во затворот Скопје во Скопје. Имав нели уште еден известен период што требаше за да неочекувано после тама колку имав минати денови во затворот, неочекувано на моја барање, туку на барање на директорот. Замислете, не барав јас, побарал директорот, за да видам ослободен од издржување, уствари ми беше направен прекин во издржувањето на мерката на казната затвор. Со кое разложение? Од здравствени причини. Следно опрашање е... Значи, премногу видовите луѓе се појавија во мојот случај. Следно опрашање е токму во тој правец. Кои се последиците врз своето физиолошко и ментално здравје од тој судски обвинителски процес, куќен притвор, ваков притвор, затвор и тие работи? Сигурно не оставиле некои неизбришливи траги, туку некои трајни траги, а? Ја не знам дека некој може да рече дека после известни догодоштини сеќа животот ќе му продолжи онака како што било или во некој, да речем, утолно нормален дек. Ага. Она што е видливо, јас имам проблеми со забите и со тироидната жлезата. Значи, тоа се проблеми кои што забите ќе ги влечам, не знам, уште известен период, проблемот да ќе го влечам уште известен период, додека не се санира целата таа работа, тоа е како посттравматски синдром, синдром, да, јас имав кога се вратив, кога бев во куќен притвор, добив премногу болки на вилицата, и на горната и на долната. И не се одважија судијата да ме пуштат да појдам на стоматолог. За среќа. Чекај, побарат и формално да те пуштат? Нормално побарав, да. Кај нас веднаш по доаѓањето во куќен притвор, дојде општи лекар и ми изврши оние рутински прегледи. Дури ми беа направени и лабораториски наоди на крв, да видиме што е, како е. Резултатите беа, ајде, да речеме, вакви, онакви во граници на нормално. Меѓутоа, кога дојде
се пожалив на завод Болпи, не сака да ме пуштат, сето тоа се изкомплицира. И можеше многу повеќе, доколку во тоа време синдикатот и Сдружението на новинари не интервенира и преку родител на една колешка да дојдат кај нас дома и буквално да ми вадат заби во кујна. Со анестезија или без? Со анестезија, но да се разбереме, тоа е ризик и за докторот, кому многу му благодарам, кој што се одважи да дојде и да интервенира. Тоа е околу... И на Сдруженијето, и на синдикатот, кој што успеава да издействува. Така, тоа е околу забалото, а тироидата? Тироидната жлеза ми остана, како спомени, трајно сеќавање од обсењето, од притворот и затворот. Да, меѓутоа, познато е ми е имена, веројатно и на повеќето гледачи, дека тироидата е една од поглавните жлезди во човековиот организм. Сега јас не сум. Ќе се трудам да тие повреди барем да ги ублажам. Да ги амортизираш, а? Да, и при прегледот и интернистот, кога појдов прв пат после, дефинитивно откако излегов од затвор, кога појдов кај интернист, знаете што ми рече лекарот? Кај тебе ќе почнем од тироидната. Тука уверен сум дека има оштетување. И на вистина. Значи, не се прелажа, да речем, во неговата диагноза. Во диагноза. Тие таблети што ми ги даде, спомена дека ќе ги пием цел живот. Само едно сум сигурен. Завите се поправа, тироидната ќе се залечи. Ама образот, доколку го загубев образот, немаше дерматолог кој што ќе ми го обелеше образот. Значи, јас и тамо бев подготвен, и подготвен сум. Честно и вистинито. Во насока на работата. Достоинствено ќе ги издржам сите притисоци. Без оглед на резултат. Ако се сменат некои состојби во Македонија и се створат услови за функционирање на правото и правната држава, дали ќе покренеш постапка за надоместна штета поради неправилно утврдена фактичка состојба, да ви кажам нешто одма, да ви кажам. Многу пати дискутираме со разни поддржувачи на оваа тема. Поддржувачи за мене. Да, ќе поднесам, но доколку некој ми гарантира дека доколку биде утврден да добијам штета, ќе биде наплатена од наредбодавателите на за моето приведување, апсење и сите дела. А не од буџетот на Република Македонија? Тоа нема се случи. Значи, ти нема да покренеш барање за надоместна штета од институциите? Ќе покренам доколку некој ми гарантира дека тоа ќе биде наплатено од тој. Да. Знаете зошто? Да чуеме. Наредбодавателите, оние кои што издадоа наредби, оние кои што во моето апсење видува спас за нивните сторени криминални работи, се живи и здрави. Дел од нив се уште на работа, дел заминаа во пензија. Но многу потешко е правдата да ги достигне во пензионерските денови, тоа да им биде јасно. Треба да се одважат, да ќе понесат одговорност. Не може никој да остане недопирлив. Јас чинам дека дел од нив спасот го побара во пензионирањето. Дали се сеќаваш на призорот од таванот на Сикстинската капела во Рим? Сега малку една дигресија права. Таму има една сцена каде што Господ ја прима кожата на некој покојник. Легендата вели дека секој човек кога заминува од овој свет, кожата ја зема оној горе, односно врховниот судија. Некој ја велат ќе ти ја ставам кожата на колец, некој вели ќе ти ја однесе кај Господ. Знаете како е?
не чини зло да правиш. Јас се обидувам во мојата професионална работа да ги терам работите како што ме научија. Постарите колеги како што ме научија. Нели и другите. И од претходно и родителите, и баби, и дедовци, и така натаму. Не велам дека не сум, може би сум погрешил. Не знам. Меѓуто тама немало ниту намера да уништам човечки живот, ниту намера да... Во овој случај веќе има конкретни работи. Значи, полека се стасува до една... знаете како, прибирајќи докази, стасувате до едно сознание дека некој се обидувал да се заштити преку други. Тоа дека некој украл изданници евро. Па сега, аха, добро, го тргнахме кај Шаровски, сега сме сигурни, не? Значи, еден ден мора некој да направи ревизија и на мојот случај, и на други случаи. Знаете зошто? Во затворот видов луѓе кои што издржуваат казна заради украден велосипед, украдени радиатори, украдени. Што се тие повиновни од овие другите поголеми криминалци кои што украдат илјадници и милиони евра? Марко Зврдески би ви одговорил, тие имаат утврдено вина, овие немаат ни обвинение, ниту процес. Секој пат се залагав кај помладите колеги и, стално, и секој пат и ќе се залагам. Значи, јас нема да можам да се променам. Не верувам дека ќе се променам. Стално ќе барам правдата, правдината, во било кој случај. Дали јас тоа ќе бидам новинар или нешто друго, не знам. Ќе се залагам да бидам на страната на обесправениот. Лесно беше. И во случајот Ореш, и во случајот Младенов, и во случајот со хеликоптерите во 2007 година. Да ве подсетам, во 2007 година, 8 месеци пред да падне хеликоптерот кај Скопско Блаце. Кај Катлановско Блаце. Кај Катлановско Блаце. Во Вестникот Бизнес објавувам серија текстови заради определени криминални работи кои што се направени при... тоа се при ремонти на леталата. Никој не се обиде да го демонтира тоа. Последната реченица, тоа можете многу лесно да го проверите во архивите на Вестникот Бизнес. Последната реченица, серијалот текстови го завршив дека делот пилотите се плашат за нивната безбедност и велат прашање на време кога ќе се случи трагедија. И се случи, а? Се случи. Во 2006 година, ќе ве вратам малку поназад, Томислав Кажаровски, во Вестникот Бизнес, ја обелодени првата поголема, да речем, афера во новото раководство, во новите политички структури кои што почна тогаш да... Значи, моите истражувања го ја разоткрија, ако паметите, со државен секретар во Министерството за одбрана, со фалсификувана диплома. Да. Затоа, ќе ви кажам, и ве уверувам, дека случајот Ореш не е, може би, иницијална некаква сикавест. Не е пресудно за моето затварање. Времето, веројатно, ќе покаже затоа што една реченица се експлоатираше во минатово и од едната и од другата политичка опција, дека правдата на крајот избива на површина како шило. А јас се сеќавам од моите студии кои нашиот професор по кривично право Франјо Бачич рече правдата на крај испливува на површина, па макар и како мртво тело. Сега да се вратиме малку назад да објасниме едно твое искуство, за да видиме како странските функционери се однесуваат со новинарите, а како домашниве. Кога беше побарано да имаш интервју со премиерот на Бугарија Бојко Борисов? Не. Премиерот не беше. Во тоа време кога побарав интервју со Борисов... Сега е премиер, а тогаш бил секретар на полицијата.
чином дека беше 2005 година. Работеше во вечер тогаш? Да, бев уредник во вечер. Се обидовме да најдем, да добиеме интервју од тогашниот министер за внатрешни работи. Во неколку наврати пратевме дописи, интервенции. Кој министер? Но... Македонскиот? Да, во Македонија. Не успеавме. Барав нешто поинтересно. Во тој временски период се појави на овие простори, се појави господинот Бојко Борисов како некој кој што отворено се справи со расчитување на криминалот во Бугарија. И сакавме да направиме обид да стапиме во контакт со него, да видиме дали ќе сака да проговори за вечер, за македонските медиуми. И да ви кажам, право бев крајно изненаден, позитивно, у позитивна насока за тоа како се одвива работите. Кој беше првиот чекор за да дојдеш до Борисов? Па појдовме со колега во амбасадата на Бугарија, на Република Бугарија во Скопје, и прашавме што ни е потребно да направиме интервју. Се легитимиравме, нели? Кажавме, ние сме од вечер, сакаме да направиме интервју со господинот Борисов. И тоа беше тоа. Ни беше одговорено, дека... Ни беше у ствари одговорено. Бевме запрашени кога сакаме да го направиме интервју. Што одговорите вие на тоа? Прво мислам дека човекот си поигрува со нас. Така? Значи, верувате ми, не го сватив за сериозно. Дури и, може би, може би, темпераментот ми е тако, па така и реагирав несоодветно на неговите настојувања да ни помогне. Велам, не сме дојдени да си поигрува некој со нас. Значи, дојдовме несериозно. Да разговараме за нешто што треба да, што сакаме во време. Бев изненаден. Знаете што ни рече дека нивните функционери се поставени за народ. Не народ за функционерите. Си замиравме со некој условно джентлменски договор да биде интервјуто закажено во најскоро време и да бидеме информирани еден ден однапред за да можеме ние да се подготвиме. Да можеме да обезбедиме возило до таму, нели, комплетно целата логистика што ни треба. Да можам јас да бидам подготвен како новинар. Беше вторник. Се уште не бевме стасани со колегата до клубот на пратеници. Значи, од Бугарската амбасада до клубот на пратеници во Скопје, колку има? 200-300 метри. Так, 3 минути. И 500 метри нека се. И 15 минути нека се. Ми позвони телефонот и бевме информирани дека во четврток имаме закажено разговор кај господинот Борисов во неговиот кабинет во Министерството за внатрешни работи на Бугарија во Софија. Од вторник до четврток? Да. За два дена? Да. Дури... А кај нашиот министер колку време баравте и не добивте? Па не знам, тоа траеше со месеци. Добро. И како се реализира тоа интервју? На што се сеќаваш од тоа интервју? Ми остана во премногу, да речем, добро сеќавање целата таа средба со господинот Борисов. Корпулентен човек, голем, отворен за разговор. Бевме ние, условно, делегацијата, јас учинувавме тројца, јас, уште еден колега, кој што во тоа време беше помошник, главен уредник и фоторепортер. Ја верувам дека и тие им остана во сеќавање таа средба, пошто некако позитив... како да ви речам? До тогаш го немавме тој искуство, таа некаква, дали близкост, или оној темперамент негов на што го наметна во целиот тој разговор. И да ви кажам, бевме посоветувани од амбасадата да не праќаме мејлови, да не праќаме прашања, пошто во тој случај тие не исклучува можноста да бидеме одбиени за интервју. Значи, се напати да разговараме отворено. Без никакви подготовки за ова. Без концепти, а? Концепти имавме ние. Не, вие имавте, меѓутоа не му ги изложивте на соговорникот. Не. Ве го верувам дека немаше ништо. Седнавме, разговаравме, отворени диктофони, се е снимено, се е сликнено, тоа што беше.
Отворено го прашувам за многу работи, отворено ни кажа. Нели, тоа што треба да ни каже. Последното нешто што го прашув јас е колку господинот Борисов е подложен на корупција. Неговиот одговор беше презентиран материјално. Значи, не вербално, прво материјално не беше презентиран со докази и после тоа тој ни постави прашање. Што ви презентираше како доказ? Како доказ ни презентираше штедната книжка негова. Ви го покажа износот? Да, го покажа износот. Тоа беше во некои милиони евра штеден блок. И баш ме праша. Што треба ја да работам? Ева, вели што треба Кежаровски да работи? За да ме подкупи и со кој износ ќе ме подкупи. Значи, тој отворено го кажа, а ние покажа штетната книжка, влогот. Јас пари имам, можам да живем, можам да не се занимавам со ова, да терам еден мирен живот. Се нафатим да справам, да ставам ред. Дали стави, колку стави, тоа е веќе навлегување во некои државни нивни интерес. Меѓутоа, премногу интересно е што во тој интервју барем малку требаше да речам одделни структури тука да прочитаат и да поврзат работи. Интересно е, например, што колегите беа сведоци на неговото излагање, тоа го напишавме, дека на спратот каде што функционира, мислам дека бевме на втори спрат, ако не се лажам, на спратот каде што функционираше господин Бојко Борисов, во неговиот ред беа сите воени аташеа на поголемите држави од Европа и американскиот воен аташе. И тој при интервенции поголеми во државата ги собирал, ги ставал на оддалеченост која што е безбедна за нив, да бидат присутни, да бидат присутни на изведувањето на акцијата. Дали при интервјуто Борисов имаше некој телефон контакт да биде, знаете, шефот на полицијата мора да биде и кога дава интервју на контакт со за некои итни ситуации? Интересен е податокот што додека течеа разговорите доби два телефонски повика, па беше мощно изнервиран во еден известен период. Му се, ја, нели, во дејќи год интервјуто не знаеме кој му звони. Во еден момент беше бурно реагираше. После второто звонење, после вториот прекин на интервјуто, реагираше по-бурно, да речем, вообичаено. Така. Не знаехме зашто станува збор, ниту со кого разговара. И му велиме, ние сме подготвени да дојдеме после утре, не е проблем. Дојдовме да завршиме работа. Знаете што ни вели? Вели, јас, ми звони министерот, нешто ме бара, ме прекинува. А на два пати го предупреди дека има гости од Македонија, дека сме дојдени да направим интервју и го замоли во неколку наврати, да, во тие два наврати да не го прекинува. Се додека трае интервјуто, кога ќе заврши со нас, нека ќе му се јави. После второто јавување, беше по-растревожен, велам, не знам кој би се јавува, сигурно имате работа, ние ќе си заминеме, па ќе дојдеме утре. Не, вели, тоа ме бара министерот. Кај ни во тоа време, сега не знам, во тоа време ни објаснуваше дека хиерархиски поинако се поставени работите. Бојко Борисов имаше звање, мислам, секретар на полицијата, што е во наш ранг, ако не се лажам, директор на Бирото за јавна безбедност. Велеше, јас сум тој што апси, јас сум тој што животот одговара за животот, нели, за неговиот за животот на полицајците, јас сум главен. А министерот ќе се седи на страна и ќе си подпишува билатерални договори. Овдека, да, овдека јас сум главниот. Тропаше на маса и кажуваше. И јас не можам, знаете, сега ќе слушнеме многу пати за неговото, нели, за негови одлуки вама тамо. Судејќи според тоа, ние бевме 3 сати во неговиот кабинет. Судејќи според тоа како тој се однесуваше. Ја не се ни сомнувам дека се однесува така како што го представуваат. И дека отворено некому може да каже, ајде. Јасно. Неодамна во Македонија беше, знаеш, многу делегации доаѓаат од Европа, од Америка, гледаат како да ни помогнат да ја разрешиме оваа ситуација. Беше една делегација од германскиот Бундестаг.
Ти имале разговор во владата и кај председателот. Што се случило во владата кога тие поставиле прашање за случајот Кежаровски? Да ви кажам право, тоа беше, па не беше баш неодамна. Беа дојдени представници од повеќето политички партии кои што се чинители во Бундеставот во Германија. И меѓу другото имавме средба. Дознав дека дента не со владата, него биле во кабинетот на председателот. Разговарање на теми кои што не би ги интересирало, или на разни теми. И на едно од прашањата поставено од присутен од делегацијата за случајот Кежаровски, председателот бил видно изнервиран, не сакал воопшто да разговара. Може би помалку и недолично се однесувал. Не знам. Тоа го добивте како информација со членовите на делегацијата? Да, како информација. А како било нивното искуство кај председател на државата, кај Ѓорѓи Иванов? Па за кај не го велам? А за вовладата не знам како било. За вовладата јас можам да ја кажам од еден мој колега, инаку новинар од австријското радио, кој што лани во мај месец беше дојден во Македонија и поверил средба со мене. Преку ЗНМ, преку... Во планот, агендата му било да направи интервју со некој владин представник и после тоа во текот на денот имаше средба со мене. Беше мощно изненаден од постапката на луѓето од владата, кога седнал да разговара, уклучил диктофоните и нели ги поставил прашањата. На шестото прашање не сакале воопшто да го има на тонскиот запис, а тоа било случајот Кажаровски. Докаде е и што е, што се случува. А сега да ги подсетиме гледачите и тебе да те подсетам дека на протестот на Сдружената опозиција со граѓаните на 11 октомври, кои тргнаа таму негде од кај Симпо Врање, кај специјалното обвинителство, ти беше во првиот ред. Со Пендаровски, со потоа Заев. Секогаш ќе бидам во првиот ред. Онаму каде што станува збор за граѓанска иницијатива. Дали доби покана да бидеш во првиот ред или сам се пријави? Ние бевме иницијатори неколку мина. И повикавме граѓаните да се приклучат на тој граѓански протест. Секој пат ќе го верувам дека ќе бидам. Значи, кога станува збор за правда и правдина, јас тоа го напишав на мојот Facebook профил. Да. Секој пат кога ќе биде станува збор за правда, правдина. Нема да бидам начело на колоната. Него ќе бидам 2 чекори напред. Нема да бидам во првиот ред, туку ќе бидам 2 чекори пред првиот ред. Беше објавено дека партијите се подготвуваа за изборите и ги објавија и кандидатските листи. На листите на опозицијата има некои граѓански активисти. Добити покана за да те стават на листа или не? Не. Прво, да ви кажам нешто. Добро е што се појави шарноликост. Покана ниту сум добил, ниту сум размислил на таа тема. Од причини што, знаете, мојот случај се уште активен. Добро, имаат и некои други политичари што се кандидира активни процеси, ама и не им се завршени. Значи, тоа е нивна работа, нивна одлука. Сметам дека во овој момент треба да сум далеко од политиката. Кога ќе, ако оценам, нели дека, треба да влезам или да не знам, тоа е... Јасно. Го респектирам, например, односот на колегата Зекири, кој се расчисти со новинарството и рече да, јас направив до тука што направив, од сега, од утре правам тоа. Ти остануваш во новинарството, а? Јас во моментот не сум никаде. Добро. Значи, на ветрометина, меѓутоа, ќе бидам присутен во јавниот живот.
како секаде каде што има потреба. Како човек што има големо искуство во обсервирањето на јавните настани. Што ќе се случи на македонската политичка сцена во овој предизборен период? Ќе има турбуленции или ќе течат работите онака холандски или дански, да речем, скандинавски? Да ви кажем, премногу аналитичари се појавија во Македонија и доколку и почнеме да разговараме на оваа тема, не сакам и да бидат дека еве се појавува некој и нов аналитичар, ќе го оставам тоа да што ќе се случува. Многу работи кажуваат на фактот дека може да се случи нешто. Но знаете како е. Не сакам сега да испаднам па јас дека вршам како било влијание на народ, дека го заплашувам или нешто. Затоа во тој дел би сакал да се воздржам од коментари. Горе, тоа е право. За да не се да не се добие впечаток, пак ќе речам, за да со мојот став или било што се обидувам некому без разлика дали на едната страна или на другата ќе гласа, тоа е нивно прелова, му вршам било какво заплашување. Не ајде да оставиме да видиме работиве. Ако ме прашувате што јас сакам, не. Ако ме прашувате за мој личен став, јас сакам промен. Тоа е повеќе од јасно. Не. Ако ме прашувате што сакам да се случи нели, на 12. Добро, многу ми не сакаат промени. Беше објавен извештај од на ЕУ за земјите кандидати. Во јавноста превагнуваше оценката дека извештајот покажува лет во место. Се согласуваш со таа дефиниција на наводите во извештајот? Па добро, да ви кажам нешто. Воопшто не ме изненадуваат. Мислам дека дури тоа е можеби во лет во место, да не сте грешка, јас се чинам дека во извештајот премногу остро беше критикувано, дури се покажа дека и до сега е најслабо рангирана. Па лет во место значи пафташ со крилата, ама не одиш ни напред ни назад, туку стоиш во место. Не. Во последниот извештај, претпоставувам или докри не сте во ЕВП, во последниот извештај покажува регрес. Значи, на задување, а? На задување има. Полека истекува. Во рамките на слободата, во рамките на слободата на говор, ние сме некаде од 138 држави, може би 145, ако вака продолжи, уште извештај. Дали ти е познато дека граѓански вездруженија кои беа активни на улиците на Скопје во изминатиот период ќе се реактивираат во овој предизборен период? Добив информација дека Шарената револуција повторно ќе се активира. Имаш некои такви информации? Немам информација. Меѓутоа знам само една. Дали тоа ќе биде шарена револуција, портокалова, жолта, бела, плава, не знам како се да биде и дом. Да, доколку станува збор за нешто што е нели протест во рамки на граѓански права, на пречекување на граѓански права. Секој пат и секој ќе има мојата поддршка. Јасно. Ајде за крај, ако можеш да дадеш одговор на следново. Се уште си млад за пензионирање. Веројатно ќе се реактивираш во новинарството. Ќе продолжиш како новинар или? Не знам да ви кажам искрено. Стварно тоа е нешто што не зависи ниту од мене, ниту од многу околности се, тука многу сплетни околности се. Јас сакам искрено. Сакам искрено да продолжам. Ако ми се даде прилика. Јас во овој случај се треба да избирам помеѓу гол обстанок и нешто. Значи не сум во ситуација да избирам се. Ако избирам, но како и да е. Новинарството останува дел од мене, колегите остануваат дел од мене без разлика што сум. Јас да ви кажам право, многу тешко ми паѓа ситуацијата со Утрински вестник. Јас бев од почетокот на Утрински вестник таму. Утрински вестник го сметам за нешто свето. Таму ги направив своите први успеси во новинарството. Таму учев од извонредни колеги, од прекрасни професионалци.
и да ви кажам и утрински и било каде колегите новинари секој пат ќе имаат мојата поддршка. Знам како изгледаше поддршката што ти ми ја дадоа и сега јас знам што сте треба да сторам за новинарството. Кежаровски, ти благодарам на овој разговор. Благодарам. Не сакам да поставувам прашања, бидејќи кажа една реченица што е завршна, дека тие ти помогнале и ти ќе помогнеш. Јас секој пат ќе бидам на нивна страна. Поштувани гледачи, ова беше мојот разговор со колегата Томислав Кежаровски. Немаше некои драматични искажувања, но зборовите што ги кажавме во оваа емисија, веројатно ве оставија малку со подзината уста. Ако бевме интересни, ви благодарам на мојот гостин на гостувањето, а ако се покаже некоја можност за повторно да го поканиме Кежаровски во студиото, веројатно нема да не одбие. Ета, јас би реков, ти би достапен со ви, некои велат работам 24/7, не, јас ти речам не работам 24/7, ама достапен со ви 24/7. Доведување и пријатно.